ВМРО-ДПМНЕ е од Штип, денес показно чистеше пред фабричкиот круг на акционерското друштво Баргала, бидејќи според нив, сечи двор е огледало на домахинот. Градоначалникот си го нема исчистено дворот, а камоли градот. Да не беше реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ за отстранување на хаварисаните возила на компанијата Баргала, истите, најверојатно до денешен ден, се уште ке беа овде. Автобусите се отстранија, но ѓубрето од нив остана. Затоа денес се собравме пред фамилиарната фирма на градоначалникот да го отстраниме ѓубрето кое што со месеци стои да сведочи за неодговорноста на таткото на градот. ВМРО-ДПМНЕ конечно работи, но дворот не е на Баргала, изјави градоначалникот Сашко Николов. Фала Богу, ВМРО-ДПМНЕ Штип да направи една добра работа за граѓаните. Тоа е добро, го поздравувам нивниот такт, ќе ги поврзам со директорот на јавното претпријатие Ицар за да продолжат со ваква такција, да помагаат на општеството, а не да одмагаат. Колку занимна информација, тоа не е во собственост на Баргала, на мојата сопруга и на незиниот брат, туку тоа е површина, на приватна површина која што си има собственик човек, кој треба да си го средува тоа.